Археолошкиот локалитет Баргала денес беше место за настава и мултисекторски активности на студентите од Факултетот за образовни науки и Ликовната академија на Универзитетот Гоце Делчев. Студентите кои ги изучуваат студиските програми по историја и археологија во рамки на ФОН, редовно дел од наставата ја реализираат на терен, но денес за прв пат имаа едукативна посета заедно со колегите од наставните студиски програми и Ликовната академија. Целта ни беше да ги запознаеме студентите, нели, историја и археологија, нели, веќе, значи, имаат они дел познавање за Баргала. Меѓутоа, студентите од одделенска и од предучилишно треба да се запознаат со нашето културно наследство, нели, пред се барем со оние локалитети кои што, нели, веќе се започнати со истражување, каде што утре ќе можат своите ученици да ги донесат на една посета, да ги исто да го видат, нели, они и да се запознаат со нашето културно минато. Студентите од Ликовната академија студиската посета на археолошкиот локалитет Баргала ја заокружија со ликовни дела инспирирани од древниот амбиент, а студентите од ФОН изработија есеи на тема Баргала. Како резултат на оваа едукативна екскурзија или, како ние уште ја нарекуваме, интегрирана интерактивна настава во природа, ќе резултира со изработка на ликовни творби, кои што ќе ги работат студентите од Ликовната академија, но и студентите од студиската програма за одделенска настава и студиската програма за предучилишно воспитување во рамки на предметот Методика на настава по ликовно образование. Студентите од различни студиски програми треба да соработуваат, а овој начин на настава ја поттикнува нивната соработка и запознавање. Запознавањето со историјата е главна цел на проектот, но тој имаше и еколошка димензија и финишираше со заедничко чистење на ѕидините на Баргала од бујната вегетација, која претставува сериозен проблем во зачувувањето на локалитетот од ерозија. Впрочем, и запознавањето со културното минато на сопственост, се разбира, е уште еден силен мотив кон развивањето на способностите на идните наставници за истото да го пренесе на генерациите што ќе ги воспитува и на кои ја оставаме оваа држава. Од Универзитетот Гоце Делчев планираат вакви едукативни посети и на други локалитети во регионот, а студентите го поздравуваат ваквиот начин на едукација. Поред нас, ова е културно наследство и треба да се зачува, да се негува пред се, бидејќи битно е многу културното наследство да се зачува во Република Македонија. Мислам дека добро е што имаме вакви настави на терен и да се запознаат малку повеќе и нашите колеги од педагошка, предпедагошка настава и сите да се запознаеме малку повеќе со историјата на македонскиот народ, со археологијата, со термините кои ги проучуваме и се тоа. Ликовните дела кои денес се изработија на локалитетот Баргала ќе бидат дел од изложбата Градот Баргала преку четката и моливот на студентите од Ликовната академија, додека есеите на студентите на ФОН ќе се објават во некои од печатените изданија на Универзитетот Гоце Делчев.